Очигледно во координација, кратко време откако државата ги дигна царините за електричните автомобили, турскиот конзорциум ТОГГ ги објави цените за нивниот прв модел, а тие, како што може да претпоставите, се провокативни и стартуваат од нешто помалку од 1 милион лири, односно околу 47.000 евра. Се разбира, интересот за турскиот електричен првенец е толку голем што ќе биде организирана еден вид лотарија за да се одреди кои ќе бидат првите купувачи. Стартот ќе биде со специјалната серија по повод 100 годишнината од Турската република, а предвидено е испораките да започнат за месец или два. Останатите заинтересирани ќе мора да почекаат само уште малку, бидејќи е предвидено до крајот на годинава да се направат дури 20.000 возила.